kreštaju što si ja tebe, Gospodi, Trojičesko je javis ja poklonenije, roditele Boglas, videteljstvo vaše tebje, vozljubljenago tja sina imenuja, i duhvo vidje golubine, izvestvo vaše slove se utvrždenije, javlesja Hriste Bože, i mir prosvešte i slava tebe. Slava na Otci, Sine i Sveti, od Duh Svega sekoš, i uveče neko javim, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi se Hriste Bože naš, blagoslovi Boga denetu i pijenetu, prinesena nova bogojarenska svečina trpeza, i umnoviđuji Gospodi dobrata i blagoslova od ovoj dom, u kojoj živeat kumovite, daruj Gospodi blagoslovi, osvetuj nas i te oni koji će vkusat od ova hrana, i umnoži Gospodi, beriče to tvoj celi od svet, miro daj njegov Boži i sve koje dobro Bože od blagoslov. Amin. Bog se javi. Neka nije čestit današnji praznik Bogojavljenije, neka bi je čestito kumstvo to. Dosta večer, jer je...
Постојано сега и секога и во вечни векови. Почитувани верници, ете денес Господ ни дарува прекрасен ден, со убаво и за око мило снегче. Вова наше прекрасно туденце, да направиме голем богојавленски водосвет и да го спуштиме честниот крст во студените струи на реката Вардар. Навистина прекрасно е чувството и преголема е денес нашата радост во Христа Господа. Бидејќи онака како што ни било предвестено од светите пророци, Словото Божјо, второто лице на Светата Троица, Синот Божји, благоволи да се роди од пречиста дева и на денешен ден, откако наполни 30 години земен живот, да се појави на реката Јордан, за да биде крстен од светиот Јован и претеча крстител Господов. Навистина голема е ова тајна Божја. И навистина мила е Божјата промисла за нас, луѓето на земјата. Затоа што Бог, онака како што кажа светиот пророк Исаија, многу пред тоа вели, тој ги понесе врз себе нашите немоќи и ги зеде нашите слабости. Земајќи ги гревовите на човештвото врз себе, тој ги изми во струите на реката Јордан, крштевајќи се од раката на светиот Јован Претеча. Но и ни даде пример, дека секој оној кој што ќе поверува во Бог Света Троица, во Отецот, Синот и Светиот Дух, и ќе се крсти во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, ќе стане Син Божји, чедо на Црквата Божја, односно ќе добие прошка на гревовите, обновување на природата и се разбира големи благодатни дарови за воинина да зачекори како во една свечена литија од моментот на духовното раѓање на патот кон вечниот и блесав небесен Ерусалим. Ете почитувани, тоа е смислата на нашето денешно торжество. Затоа што Господ Бог го исполни својот план кој што го дарува, го објави на луѓето, дека на човештвото ќе му дарува Месија, Господ Исус Христос Спасител, кој што ќе го избави од робството на гревот. Во Јордан је крештајушто ся Тебе, Господи, Троичество је јави ся поклонение, родителе поглас, видете ославаше Тебе, возлюблена год ја сина именуја, и духво видје голубине, известоваше сове се утвржение, јавлеј ся Христе Боже, и мир просвеште и слава Тебе. Бог да ве благослови сите вас, Бог да го благослови нашето прекрасно туденце, Бог да благослови наша Татковина Република Македонија. Аллилуйя!
Ja sam Stefan Đurđevski, tret pat tripam, vtor pat go facam, mnogo sam srećen. Očekujem ova godina krsta da mi danese zdravlja, sreća, ljubav, mir na siti, sve najdobro. Ja.